Thank you very much. Actually, we have been working 25 years. Before to start with my presentation, I would like to tell you that I prefer to speak in my mother tongue, and that's why Mr. Nuhiu, I invite him to translate me into English, but I will take into consideration the fact that actually I should speak slowly in order to be translated correctly. За среќа или за жал, како да кажам, ова е веќе четврта криза од како постои првата детска амбасада во светот, Мегјаши, со која се соочува со деца бегалци, деца мигранти, деца кои се жртви и погодени од војната. Всушност, нашиот почеток беше 92-а, кога воспостававме воздушен мост со спасување на децата погодени од војната во Босна и Херцеговина. Потоа имавме мобилна група на волонтери кои работеа со децата згрижени од Косово во Стенковец 1-2, Непроштено, Чегране, Бојане, сите кампови кај што беа згрижени децата до 2000-та година во јуни. Потоа бевме прва граѓанска организација која отвори шелтер, прифатилиште за внатрешно раселени лица од Рачиново и беа згрижени кај нас се до 2006 година. И би рекол, по четврт пат се активиравме во служба и во одбрана на најдобрите интереси на децата, односно децата погодени од војната кои транзитира низ Република Македонија од почетокот на 2015 па наваму. Она што морам да го кажам е дека она по што сме предпознатливи е дека гласно говориме, гласно критикуваме и меѓународни тела и државни институции, секогаш во функција да бидат во одбрана и заштита на правата на деца и нивните најдобри интереси. Не ја забораваме солидарноста, хуманоста, но нашата главна цел е застапување, лобирање за исполнување на сите меѓународни документи кои ги има ратификувано не само Република Македонија, сите европски земји во светот и Европа таму каде што децата транзитираа. Ова е слика кога влегуваа во Република Македонија и како се однесуваше нашата полиција со нив. Ние бевме на терен и во Гевгелија, и во Демир Капија. Исто заедно, како и Леги, се залагавме да се донесе законот за азил и привремена заштита, се со цел да им се обезбеди безбеден транспорт на децата кои транзитираат во Република Македонија, да се гарантира сигурност. И она што се залагавме е да имаат назначен старател, посебно кога децата се без родителска придружба, а најмногу реагиравме кога имаше илегална миграција и кога беа плеткани и криминални структури во транзитот и користење на децата за најразни цели, за тоа ќе говорам подоцна. Веднаш после тоа се огласивме за ужасните речовечки услови со мигрантите во центарот Газибава. Еве една фотографија од нив и оваа слика според првата детска амбасада Мегјаши не треба да биде синоним за земја која помага, која ги исполнува сите норми за заштита и, заштита и подршка на децата погодени од војна. И ги подсетува повторно дека системот на заштита на правата на децата потврлил и дека нехумани и нечовечки односи за згрижување на децата мигранти во вакви приватни центри треба да биде минато. Оно што најмногу не засегна и најмногу реагиравме и остро реагиравме е илегален премин на деца без родителска придружба, опасности од крумчарење и трговија со деца бегалци. Многу пати се огласувавме на домашните и на регионалните медиуми, како што е и Ал Џазира, каде што бевме категорично настојчиви во осудата на сите европски земји, вклучувајќи и Македонија, дека не сме да дозволи да од мапата на Европа исчезнат 10.000 деца,
да не им се знае ни трагата, ни судбината нивна, и побаравме да се мобилизираат државите, се со цел да им се стави крај на организираната криминална структура која оперираат на тлото на Европа. Ги користиме сите настани, како што е овој, кога имаше регионална средба на сите омбудсмани. Вчера забележавте дека имаше учесник од омбудсманот. За среќа наша, нашиот омбудсман е еден од поактивните омбудсмани во регионот, каде што се говореше како е возможно да и Македонија и земите каде од, Балканската рута да дозволат да транзитираат деца без придружба, да влегуваат на илегални премини, да има криминални структури кои оперираат и да државата не може да се справи со тоа, дури и уште посрашно да некои од нив и бидат згрижени во транзитни центри без родителска придружба или назначен по службена должност старата. Децата бегалци без придружба, секако знаете дека се лесен плен на криминалните банди, изложени се на сериозен ризик од експлоатација, трговија со луѓе, детски органи, сексуална злоупотреба, детска проституција, детска порнографија, дури би рекол и нелегално усвојување и посвојување. Европските земји, Македонија, како земји кои ги имаат ратификувано сите конвенции, вклучувајќи и Конвенцијата за правата на детето и факултативните протоколи кои одат со Конвенцијата за правата на децата, кога ќе се соочат со бројко 10.000 исчезнати, грабнати и киднапирани деца, мора да признаеме дека не само што се соучесници, туку и паѓаат на испит на хуманитарност, праведност, правичност во постапување по најдобар интерес на детето. Морам да подсетам дека земите во Европа кои имат подпишано и ратификувано конвенцијата во член 22 од истата вели: децата кои во една земја доаѓаат како бегалци треба да ги имаат истите права како и децата родени во таа земја. Но дали навистина овие деца им беа обезбедени овие права? Дали на децата им се обезбеди еднаков пристап до образование, до здравствени услуги, како и децата во Република Македонија? Дали сите деца кои транзитира им ја гарантиравме целосната нивна лична безбедност и сигурност? Дали ги попречивме илегалните трговци со деца? Дали на децата им назначивме секогаш во сите ситуации по службена должност старател? И дали помогнавме во семејното обединување? Ние имавме со СОС Детско село со работка и работевме во транзитниот центар. Еднаш ги го посетивме и Визбегово. Во транзитниот центар доаѓавме почесто во Табановце. Забележавме дека децата во овој транзитен центар не одат на училиште. Во училиште кое според нас требаше да биде интегрирано, да се направи една инклузија образовна на овие деца во соседното најблиско училиште каде што учат и децата од Македонија, со еден организиран превоз каде што ќе покажевме навистина дека не ги гетоизираме, изолираме овие деца, туку се составен дел од нашето, би рекол, секојдневие, им даваме максимална подршка во остварување на основните елементарни детски права, како што е правото на образование. Во една ситуација кога бевме таму, забележавме една, би рекол, хаотична состојба на меѓу зоната, меѓу Република Србија и Македонија, каде што децата беа изложени на невидени нечовечки услови на престој. И во тој миг, нашата мобилна екипа, кога ги виде условите во кои се ноѓаат децата на таа наречена меѓу гранична зона Каменот, не можевме да не им кажеме на сите тие таму кои беа присутни дека ние не можеме да застанеме тука и дека гласно ќе го кренеме гласот и ќе ја мобилизираме јавноста да овие страдалници кои живеат во нечовечки услови ги оттргнеме од овие кампови, односно овој мобилен камп.
И за наша среќа, и за нивна среќа, навистина се мобилизира институциите и ги сместија во на чекор до овој имобилизиран, би рекол, камп во транзитниот центар во Табановце, каде што има посоодветни услови за згрижување, чување, воспитување и нега. Значи, забележувате дека медиумите постојано не следат, а ја разбираат потребата дека треба да им се помогне на децата. Го правиме тоа заедно, ги подсетуваме сите институции кои работат директно со децата бегалци да помогнат на семејното обединување, зашто сметаме дека тоа е многу клучно и важно, не само од емотивен аспект, туку и од безбедност и сигурноста на децата да не бидат жртви на, како што кажав, трговците, да го да побрзат во спојувањето на семејството. Но не застанавме тука, бидејќи образованието ни е едно од клучните решенија на сите проблеми во државата. Издадовме една брошура која вие имате на пултот надвор, која е преведена и на македонски и на англиски, со една партнерска организација Форум за слобода на образованието, одгој, воспитување од Хрватска, се со цел да им ја доближиме проблематиката со бегалската криза и со судбината која децата бегалци ја трпат во нивното патешествие низ Балканската рута, сметајќи дека само на тој начин можеме на овие деца да им помогнеме да ја разбират голготата која децата бегалци ја трпат и на тој начин да имат поголема емпатија, хуманост и солидарност во нивно интегрирање, евентуално ако побарат азил, ако сакат да останат во Република Македонија и ако тоа еден ден реално и се оствари. Оно што сакам за на крај да нагласам дека ни е чест да бидеме не само учесници на оваа конференција, туку да бидеме партнери со Легис, која морам да кажам го положи на високо ниво испитот, за помош и подршка на децата погодени од војната и децата кои мигрираат. Заедно спроведуваме една кампања, се вика Македонија со љубов. И заедно до сега организиравме неколку хуманитарни акции, каде што граѓаните, очигледно веќе подигната јавната свест, да препознаат дека е важно да се помогне секому, во секој момент, тогаш кога некому му е најтешко. Акцијата вродува со плод, веќе имаме во Скопје, Тетово, Гостивар и Дебар хуманитарна акција. Граѓаните не себично донираат во нашите касички, а сега би сакал и да го пуштам видеоспотот кој трае 40 на секунди, со една замолница до сите медиуми да го популаризираат и да ги подсетиме на она што не би сакало да се случи ниту на една земја, ниту на едно дете во светот. Нивниот повик за помош го погодува секое живо срце. Сега и ти имаш можност да одговориш на овој повик. А лепо има потреба од тебе, а лепо има потреба од сите нас. Помогнете и донирајте за да спасиме животи. Легис и Мегјаши. Благодарам за вашето внимание. Благодарам, Драги. Ако може додатни прашања од моја страна. Повели. Имајќи предвид дека долго време работите со различни категории на деца во однос на интеграција и адаптација, дури и во Македонија имаме ранливи обштествени групи, како што се ромската етничка заедница и други групи кои што немаат пристап до образование, здравство, социјална и друг вид на заштита. Воедно ги имаме тука и косовските бегалци, кои што веќе 16 години не добиле статус на бегалци, меѓу другото немаат ни пристап, еднаков пристап до права и заштита од страна на државата. И веќе влеговме во една нова димензија или нова бегалска криза која што ја веќе анализираме, а не сме си ги завршиле работите предходно. Кажете ми, што мислите според вас, каде се проблемите во однос на ова општество и што е тоа што недостасува и зошто не можеме да понудиме, условно кажано, соодветни услови на адаптација и интеграција без притоа
да извршиме дополнителна повреда на нивните права заради недостатокот на услови, или пак да навлиземе во една друга димензија што се нарекува асимилација или агресивна интеграција во едно општество. Оно што е карактеристично за Република Македонија, многу волно и со и ако некогаш и со притисок ратификуваат разни меѓународни документи, се образуваат, но во праксата подклекнуваат и не успеваат да се консолидираат и не градат доволно капацитети за реализација на потребите на граѓаните, пред се на децата. Значи, ние за да збориме на интеграција за децата бегалци имаме не само дезинтегративни дискриминирачки однос кон децата роми во Македонија, јас ќе кажам дека има околу 3 до 4 000 деца без извод од матична книга на родените кои уопште не постојат во Република Македонија и се повторно најлесна мета за грабнување, киднапирање и злоупотреба, најлоши форми на злоупотреба на детскиот труд. Тоа е една дискриминација која до сега не успеала државата да се справи да го реши. Исто така забележуваме дискриминација и несоодветен однос кон ромите кои веќе од 99-та, 18 години се присутни во Република Македонија, моментно сместени во Визбегово и таму немаме соодветен третман со нив. Заедно со Легис и Хелсички комитет реагиравме до Високиот комисаријат за да се направи разлика на луѓе кои сакаат доброволно да се вратат и при тоа мора да се има предвид дека враќањето има процес на помирување, реконсилијешн, на враќање на довербата и траст, па дури на крај реконструкција на нивните домови или обнова, и дека секогаш кога се пропушта овој процес, не се завршува до крај. Тоа се случи со внатрешно раселените лица од Арачиново кои беа згрижени во нашето прифатилиште. Ниту едно семејство кој го напушти Арачиново не се врати во нивниот дом, затоа што владата даваше поволности за реконструкција, но заборави на градењето на мостови, на враќањето на доверба и на процесот на помирување во ова кризно подрачје. Се додека не ги исполниме основниве критериуми за помирување, враќање, доверба и меѓусебна почит и респект и создавање на клима на тие што ќе се вратат во своите домови, дека ќе бидат добро дојдени и прифатени од населението каде што планираат да го реобноват своето живење, со популистички методи на реконструкција и на давање на финански средства на луѓето, јас не, лично не очекувам дека ќе вроди со плод за нивна реинтеграција во местото каде што го напуштили. А за тие кои од безбедностни причини не може да се вратат, мислам дека за нив треба Република Македонија да ги отвори вратите и да ги интегрира што поскоро во нашата држава.